50-тина возила запрела полицијата за да ја провери нивната исправност. Контролирани се автобуси, комбиња и други возила кои учествуваат во јавниот превоз на патници во Тетовско. 33 од нив испратени се на вонреден технички преглед, а кај девет констатирана е техничка и друга неисправност, заради што се изготвени и платни налози. На еден од контролираните возачи пак изготвено му е и барање за поведување прекршочна постапка, додека четири веднаш се исклучени од сообраќај. Во вчерашната контрола пак на гостиварското подрачје биле опфатени 18 возила, најмногу автобуси и комбиња. Шест од контролираните имале неисправни сопирачки, на едно недостигал технички преглед, а кај едно утврдени се други недостатоци. Шесте возила со неисправни сопирачки исклучени се од сообраќај. Во акцијата изготвени се четири покани и платни налози. Целта на овие контроли, велат од СВР Тетово, е навремено да се откријат и да се исклучат од сообраќај технички неисправните возила, кои претставуваат потенцијална опасност како за патниците кои се превезуваат со нив, така и за останатите учесници во сообраќајот.